Vi ste slušnale ova nauka sega. Ne bajka, nauka. Kineski zid. Kineski zid se vbrojuva v jedan od novite sedm svjetski čuda, koji je graden 20 vekovi, 2000 godini, od 3. vek pred naša era do 17. vek. 20 vekovi kineski zid je pravi. Dok во некои книги пишува 21.960 километри. Потоа во 1987 година правено ревизија, колку е дол кинески цит. Викат 8.800 километри долг. Висок од 9 метри до 16, широк 8. Замисли, најголемо светско чудо, дури се вели дека од месечина, кој ќе погледнеш на земја, се гледа кинескиот зид од горе. Зошто го направили кинези толку во 2000 години? Тоа од 3 век пред наша ера до 17 век го правиле. Кинески зид голем. Зошто? Вика да се сочува кинеското царство од надворешен непријател. Да го сочуваат кралство во држава од непријател. И тие го граделе со години 20 века. 2000 години. Меѓутоа тие изградиле зид. Меѓутоа, само кога го изградиле, претрпеле три порази од непријател. Зошто? Бидејќи чуварите, бидејќи на тој кинески зид, на секој 200 метри има посматрашница. Значи, влези на интернет и ќе видиш. Значи, 200 метри и потоа има посматрашница, кула. Каде седеле војници и гледале дали иде непријател. Вика, ти изградиле кинески зид, голем, висок, сврст, од камења, од тули и така натаму. Меѓутоа, не изградиле војници. Што? Тие чуварите што биле на кинескиот зид, кога доаѓал непријател на вечер, беше, колку пари сакаш? Пушти ме да поминем од кај тебе, прави се така си се успал или прави се така не гледаш. И така, веднаш од како го изградили зидот, претрпеле три порази во војна. Зошто? Тие изградили зид, ама не гледа луѓе. Ти джабе градиш зид, а не си ли луѓе. Ти джабе градиш куќа, немаш деца. Како? Имаш деца, но не си ги воспитал. Значи, не е поентата ти во Ауди, ако немаш ти возач. Исламова е вера, Куранот е Куран. Ма не е луѓе саглан. Джамија, джамија, институција. Вистински институција. А што? Кој луѓето не ја сваќаат улогата на джамија. И затоа, многу е важно да се градат генерации. Градат генерации, деца. Интелектни, интелектуални, паметни, воспитани, мудри. Зашто вели Али ради Аллаху анху, кога Аллах за оджелле во куна вели, «Я ју алладзина аману, ку анфусекум ва ахликум нара». О, верници, чувајте се себе си и вашите фамилии од джехеннем. Чувајте се себе си и вашите фамилии од джехеннем. Па вели Алија, «Аллимухум ва аддибухум». Чување на фамилија значи да поучиш и да воспитеш. Значи не само да поучиш. Ти може да поучиш доктор на науки и хирург, примариус, ама да не биде човек, да биде расипан, да бара мито од луѓе, да не буе гајле, дали имаш, дали немаш, ќе ти рече, сакаш операција, сакам, дојди во канцеларија да разговараме. И ќе ти рече, донеси толку, донеси толку. Ти имаш образован, ама немаш воспитан. Ти денес ке имаш професор на науки. Ама немаш воспитаност. Воспитание. А што е воспитание? Да го научиш да биде човек, културен, воспитан. Е тоа она што фали. А за да го постигнеш тоа прво, мораш да се погрижиш, како што рекол Алија ради Аллаху анху, воспитувајте ги децата 20 години пред да се родат. 20 години пред да се родат. Како бе 20 години пред да се родат? Че им избереш ајрлија жена. Вистинска домаќинска сој. Жена која ќе биде спремна да воспитува генерации деца. Да. Второ, мора со халал. Мора да биде со халал. Сакаш послушност на фамилија, на деца, мора да живееш со халал. Зошто? Во првите генерации го спомнуваат пример. Во првите генерации.
го спомнуват пример, без да напоменувам од кого, по име, доволно е само пример. И тоа е вистина. Вика, човек одел попат. На грбот, на плешки носил врешта, вреча со жито. Некој е дете од позади, тој оди и тој од позади му го буши. Му отвора отвор, со баски или со нож. И тој оди дома, тоа кипе, капи, течи житото. Кој ќе види дома, пола врешта. Кој ќе види избушена. Некој ме избуштил вреча. Се враша назад, од каде почнемо да течи вречата, што имало жито. И научи дека филен дете, филен дете, дека одел попат, му го пробушило со нож неговата вреча со жито. И човекот кај родителите. Родителите го викаат дете, дојди маму. Дали ти е направила беля? Дали е направила? Да. Татко, ти извини га, колку ти кошта хакот? Ова штетава да се подмири. Колку треба? Толку, бојно пари. Доаѓа дома и како домачин, ништо е домачин човек. Ова од првите генерации на исламот. Некој кат има Бухари, некој кат Ебу Ханифа. Без оглед затоа не спомнав име, не е важно име, важно е поука. Изразмислува се мажот и жена. Што сме сгрешили што дете прави вака бели? Седат мислат, но човекот немој да бараш грешка во деца. Барај грешка во себе. Зикаме деца и да си измокат дете и да направиш што дете, ме дете стај го. Мислат и дете во еден момент, во еден момент жената почне да плаче. Жената почне да плаче. Што жено, ми текна, вика. Ми текна, рече. Што ти текна? Рече, која бе бремена на него, поминав кеком шиве и нивната јаболтница, една гранка спуштена со јаболка кон нас. И ја вика, земав и почнав да ги бушам јаболката. И да ги јадам, да ги бушам. Без да побарам изин, без да побарам дозвола, без да им кажам на комшиите дека им земав од нивната јаболка. Па нема друго освен тоа. Бидејќи, она што ќе го направиш со харам, тоа ќе се резултира во твоите деца. Па утре са бајли која стана, веднаш отиде жената кај комшиите им рече, халал да чините уште пред десетина години, јаболката ваше беа пружени кон нас, па скинав неколку, па ги избушив, знаеш како со шајка или некако, па барам халал. Значи, ти не може дете да не биде послушно. Не може. Ама ако ти на време не си реагирал, тоа мора да биде така. Тоа мора да биде така, бидејќи ти не си превзел од себе одговорност, свест. И зашто вели? Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем во хадис, и тоа хадис го бележи имам Тирмизи и Таберани во Муаджер. Види што вели? Ми знаеме дека луѓето, и Аллах тоа го тврди во Куран, дека луѓето ги сакат пари. И тоа не може никој да рече. Аллах вели тухибуна алмала хубан джамма, и вие всадено ви од душа да ги сакате пари. Тоа нормално. Ама не дадете со владат. Вели Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем, لأن يؤدب أحدكم ولده да некој сетни да го воспитува детето негово خير له подобро му е من أن يتصدق كل يوم بنصف ساعة على المساكين да сетниш да го воспитуваш дете да има почет компостар да улица кочоди мирно да не крева глас да учи во школу да биде послушно да некој го воспитува своето дете му е подобро, вели Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем, отколку секој ден да дели по пола саа садака на мискини. Што е саа? Саа е количина во арапски 4 гстови. Така е било порано. Пример, имало како еден предмет и со тоа делене. И со тој предмет, таа мерка, изнесувала 4 гстови. 4 грстови, еден грст изнесува 650 грама. 4 грстови, 2,600. 2,600. Секој ден да делиш, 2,600. Значи, 2,600 грама. Ориз, урми, пченица. Што било? Не ти е толку вредно кај Аллах, отколку да го воспиташ детето. Е, сега ти погледни, што си вложил? Си вложил во воспитување или во градење на деца? Денеска луѓето се грижат за кучи да градат, а не се грижат да градат деца. Да ги воспитаат. И тоа е најголема болка.
I to je najgolem poraz. I zato vi kad naučnici, naučnici, nije potrebno da uništiš jedan narod sa vojna. Nije potrebno da uništiš narod sa vojna. Sa vojna će nadat pak djeca. Najdobar način da uništiš jedan narod, jedna zajednica, е да ги уништиш поколенијата или образовниот систем. Кој е образовен систем? Образовен систем. Учителите да не ја вршат нивната работа. Родителите да не се грижат за нивните деца да ли учат. Ако образовниот систем, почнувајќи од горе па надолу, од образование, министерство, па учители, па просветен совет и така натаму, не се грижи. Или се расипани. Одиш ти во школа, учител се надвор пуши цигаре. Ти влегуваш во учебница, игра ти е внатре, некоја игра. Овде кад добива петка, оди во никој не срединица. Како може? Ако овде кад добил петка, бара тоа добие тројка или четврка, да се носи некако. А не може овде кад добиеш петка, не зборим за окриси. Зборим за општо, за образовен систем, кај наши, посебно меѓу нас муслимани. Одиш во школа, единица. И затоа, ако тие не се грижат, а тоа нивна име институција, тоа е некоја државна должност, ти имаш должност пред Аллах за вожделе. Должност пред Аллах за вожделе да го воспиташ своје дете. И дали ми имаме вакви